nebesné, nezaumíranie. Sa sláva Božia si, no dá se proslaví. Prijaté, lot náš Lazar zaspal. Odam, da go raz budam. Stani, Lazare, stani. Stani, Isus. Nebesné je za umíranie, sa sláva Božia si. Tátko môj nebesen, se vraťam pak, kaj tebe, tátko môj nebesen, se vraťam pak. Kaj tebe, kako da se vratam kaj nego? Eto, to je prašanje to. Kako da se promenam? Kako od telesen čovjek da stanam duhoven, od grešen da stanam ljuboven čovjek, koji ki je izvršila zapovedta na ljubovta, ki gi ljubi site, kako i sebe si. Te sakam, Gospod Isuse Hriste, se razbira to, a ne je možno bez vistinsko zajedništvo. Внатрешна врска, духовна врска со Таткото Небесен Исус Христос. Ете, затоа ни го оставил ова Евангелие. Знаете, каде што ни е покажано, ни е покажан патот со примери на Исус Христос. Како тој постапуваше, како ние треба. Те сакам, Господ Исусе Христе, да постапуваме. Радоста да ви биде полна. Одиме 24 глава. Исус ја предскажува и днината на светот Матеј, разурнување на Ерусалимскиот храм. И првим беше тој храм кој го направи Соломон. Нели интересен момент, син на Давид со жената на Урија, тој го уби Урија, првото дете им почина. Го покажува принципот на живење без Исус, око за око, зап за зап. Значи, смртен грев, грев кој не се простува, се убил, ти се зема. Иако Давид плачеше и се молеше за детето, првото дете со жената на Урија почина. Ова го кажувам често за да го разберат со трудниците. А потоа се роди Соломон, го изгради тој храм и сега зборуваме за разурнување на Ерусалимскиот храм. Иако Исус вели, урнете го овој храм и за три дни ќе го социдам, тој зборува сега за еден друг храм. Ти да бидеш храм. Имавме светски економски форум. Ова ќе го повторувам сега неколку пати. Најбогатите луѓе на светот се враќаме Исусе во пустината. Тие што го владеат светот, што ни прават војни, пандемии, глад и сето тоа натаму. Глобална политика. Значи, најбогатите луѓе на светот, Исусе во пустината, сатаната му вели, ако ми се поклониш, ќе ти ги дадам сета власт на земјата, царство, богатство и така натаму. Исус му вели само на мојот татко му се поклонувам. Значи, тоа се оние кои му се поклониле на змеот, на старата змија, на ѓаволот, на зверот. И тие носат одлука на тој економски форум во крајот на ноември. Ке ги укинат парите, ке ни стават чипови, белегот на зверот. Без тој чип нема да можеш да купуваш и да продаваш. Ке си направат свој олтар, бидејќи внимание. Исус е лажна вест, нема Господ, они ќе си направат Господ, они ќе решаваат, кој ќе решава и ќе умира. Марш, Сатано, бегај, Сатано, не за Сатаната и смртта. И видете, мали реакции има на ова. Овие луѓе се фалат, значи тоа се оние тајни друштва, масони, илуминати, дека ги поседуваат владите во светот, и нашиот председател, вашиот, беше присутен на тој самит. Разурнување на Ерусалимскиот храм.
кога Исус го напушташе храмот во Јерусалим и си заминуваше оттаму. Кога си заминуваше тој? Па кога го распнавте, кога не го прифативте, браќа израелци. Му придоа и почнаа да му ги покажуваат градбите на храмот. И тој слично со Македонија, цркви имаме, фрески имаме, икони. А тој им рече, ги гледате ли сите овие градби? И зад мене, пред мене, околу мене, низ мене. Ве уверувам дека нема да остане камен врз камен, зашто ќе бидат разурнати. Разурнати. Значи, имав една визија како коцки слагалки, светот се растури. Неколку дена не можев да се свеснам. Луѓето врска. Ти си лош Бог, сакаме дома. А тој ги пушта дома. Дома. Низ оган ги пушта дома. Во материја, што се врзани за овој свет. Тие сакаат да си го продолжат животот овде. Да останат на земјата. Почеток на неволите. Подоцна кога Исус седеше на падините од Маслиновата гора, му придоа учениците негови. И насамо го праша, кажи ни кога, кога? Исусе, на помош. Ке се случи тоа и пошто ке познаеме? Кога има пошто, нема зошто. Кога нема зошто, нема пошто. Има зошто, нема пошто. Кога има пошто, нема зошто. Кога има зошто, нема пошто. Кога ке се случи тоа? Како ќе го познаеме времето на твоето повторно доаѓање на крајот на светот? Јас често го кажувам, тоа единственото нешто што треба да се слави се армакедонските слави, второто Христово пришествие. Почнавме ние да ги славиме, но сатанските институции во оваа земја, Македонија, заробена, поробена од поднебесните сили на злото, ги укина средствата. Знаете. Исус им одговори, чувајте се некој да не ве заведе, бидејќи мнозина ќе се појават под моето име и ќе ви говорат. Тоа се многу цркви, мали, големи, средни. Јас сум Месијата, ќе измамат мнозина, ќе избувнат војни во близина и војни во далечина. Да не ве обземе паника, зашто тоа мора да се случи, иако тоа не значи дека веќе дошол крајот. Народите ќе војуваат едни против други, држави против други држави, глад и земјотроси ќе погодат многу места. Се во ова ќе биде само како почеток на породилни болки. Видете, ни кажува како ќе биде. И ние го гледаме тој момент. Ние ни направи една пандемија лажна, ви ставаа вакцини. Велат дека во вакцините ставаат делови од паднатите ангели од сатанското ткиво. Првиот свет исто така сакаше да направи над човек, заврши во потоп. Знаете, знаете, ние имаме народ против народ во Македонија, може да се види, почнува да дува, ќе го смениме аголо, тако дува. Во Македонија може да се види омразата. Например, православна црква, православни народи, бугари, грци, не ги признаваат македонците. Ако се тие христијани, јас сега се прашувам, ќе ве познаат дека сте мои ученици, ако се љубите меѓу себе. Тоа е народ против народ. Бугарите не признаваат дека има македонци, земале територија од Македонија, убивале македонци, крвави им се рацете. Грците исто. Дури и црквата нивна, која ги убивале по македонските села, Каравангелис ги благословувал и ги нарекувал, благословувал и ги нарекувал Христови војници, непокајана црква. И се уште продолжува, ги убивале македонците. Што да кажеме за албанците кои се друга вера? Иако, и тие се вметнати во поднебесните сили на злото и цели народи одат во проклетство. Нели ке се запрашате нешто, нели е во ред во таа вера, ако вие не се љубите меѓу себе? Какви христијани сте вие? Кој ме љуби треба да ги исполнува заповедите мој, тогаш ќе ве апсат, ќе ве казнуваат и ќе ве убиваат поради верата во мене. Може би ќе дојде тоа време и ќе го фатите, веќе доаѓа. Немојте да се откажете од Исус. Па целиот свет ќе ве мразат. Во тоа време мнозина ќе се откажат од верата во мене. Кој ќе ја спаси душата своја? Ќе ја загуби. Кој ќе ја даде душата своја? Ќе ја спаси. Не плашете се од оние што ви го убиваат телото, вели Исус. Душата не можат да ви ја убијат. Слава ти, Господи Исусе Христе. Едни со други
ќе се издаваат, ќе се мразат. Грешноста ќе земе таков замав што љубовта меѓу луѓето ќе станува се постудена. Еден наш сотрудник на една молитвена средба пред две недели, додека се молевме, пеевме и славевме, додека се молела Манде, имал страф од откровението. Навистина, кога ќе го читаш ова, ќе се затресеш. Јас кога видов дека светот се растура како пазли, планини се топе и исчезнува, и луѓето врескаа. Знаете, одеднаш слушнал труби и одеднаш една широчина, една љубов, и вика, слушам, сонувам или слушам, и вика, понатаму престанав да се плашам веќе од откровението. И кога шетав ни за Русалим, во автобусот, што треба да направам за тебе, Господи, велев тогаш, не велев, татко, татко, тој ми рече како апостол Павле. Јас веднаш се затресов и се исплашив, бидејќи кога се сетам што се поминал апостол Павле, ме фаќаше страф од смртта. Полека тоа исчезнува кога ќе те преплави Исусовата љубов. Но тој што до крај ќе претрпи, ќе се одржи. Да се одржиш до крај во Исус. Сатоа таа доктрина еднаш спасен за секогаш спасен е сатанска. Влегол сатаната ве лаже, вие сте слепи, немате дух. Цели деноминации погрешни. Добра намера. Радосната вест за небесното царство ќе се проповеда по целиот свет за да чујат сите народи, тогаш ќе дојде крајот. И сега го има она страф и големи маки, кога ќе видите дека богохулникот што пустоши се наместил на свето место, за ова пишува пророкот Даниел, и секој читател треба да обрне внимание тогаш оние што ќе се најдат во покраината Јудеја, старозаветни нека бегаат по планините, како богомилите што побегна од Македонија, патарени, катари, и потоа повлијаја на Данте Алигери, на Шекспир, и од нив е произлезен протестантскиот дел на Евангелието. Тој што ќе се најде на покривот да не слегува долу да земе нешто од покојнината, нема да има веќе време. Тој што е на нива да не се враќа дома за да си го земе палтото, тоа ќе биде посебно тешко време за трудниците. Ако мисли на физички трудници, зборува за цркви кои не можат да родат ни еден верник. За ритуални, обредни, старозаветни цркви. Значи, тешко ќе биде за трудниците и за доилките. Тоа се цркви кои ги држат како бебиња. Исус е спасен, толку спасен сум и ништо не прават. Молете го Бога вашето бегство да не се случи зиме или во саботен ден. Тоа се оние што одредуваат празници, денови, месеци. Те сакам, Господи Исусе Христе, зашто тогаш ќе има такви макви, какви што маки, какви што немало од создавањето на светот досега, ниту пак ќе ги има во иднина. Да не беше предвидено скратување на тоа време. Ова сме ние. Никој не би преживеал ако не се скратува тоа време, но тоа време ќе се скрати заради избраните од Бога. Избраните сте вие ако вистински му служите на Исус, ако се молите. Ако се молите, например, секој ден, Господе Исусе Христе, дојди во Македонија и помогни ми, дојди на земјата, помогни ми. Господе, предавам се во Твоите раце. Ја предавам Македонија во Твоја собственост. Да се молиш. Ако некој тогаш ви рече, еве го Месијата овде, не верувајте му. Значи, гнасниот пустошник ќе седне на свето место. Е па еве сега, овој светски економски форум, нема Бог, Исус е лажна вест. Редефиниција на Бог, они ќе кажат кој е Бог, ќе направат нова раса и нов олтар ќе направат, свој олтар, ќе си постават свој Бог. Ете го тој. Имаме во Македонија повеќе, лаже, краде, го води народот и пак го гласате. Ако некој тогаш ви рече, еве го Месијата овде, не верувајте му, ќе се појават лажни месии, лажни пророци, ќе изведат големи знаци и чуда, обидувајќи се да ги измамат избраните. Исусе, ако Духот Исусов во тебе, ти ке ги разпознаваш духови, ти ке знаеш дека си во грешно. Ако е можно, ви однапред ви кажав, значи ако ви речат, ене го Месијата во пустината, не одете таму, еве го се крие овде, не верувајте им, зашто Синот Човечки ќе дојде, како молскавица, што ќе блесне од исток и веднаш ќе се види на запад, каде што е мршата, таму ќе се соберат и мршојаците. Откровение 16:16 ги собра сите на местото по македонски, по армакедонски, по еврејски наречено Армагедон. Сите се дојдени во Македонија
да ја разчеречат, да го разчеречат едниот сведок. Нема јазик, нема македонци, нема ова. Нов народ ќе направат. Северни, јужни, сатански македонци сакаат да направат. Не за сатаната и смртта. Да, за Исус. Во Македонија, бегај од Македонија, сатана, со сите твои масонски, илуминатски, сатански организации. Бегај и не се враќај повеќе, Македонија му припаѓа на Исуса Христа. Веднаш по неволите во тие дни ќе потемни сонцето, месечината ќе престане да свети, од небото звезди ќе паѓаат и небесните сили ќе се разнишаат. Тогаш конечно на небото ќе се појави знакот на Месијата, Синот Човечки, и ќе залелекаат сите народи на земјата, кога ќе го видат Синот Човечки како доаѓа на облаците со мок и величенствена слава. Единственото нешто кое вреди да се слави на земјата е второто Христово пришествие, армакедонските слави. Тој ќе ги испрати своите ангели со громогласен звук од труба. Еве ова го слушна Ѓорги на една молитва пред минатата недела, пред 15 дена. Труби небески, широчина и мир, и веќе не се плаши до откровението. Да ги соберат неговите избраници од сите четири страни на светот, од едниот до другиот крај на светот. Кога ќе се врати Исус, у колку сатот, сакам да знам. Има заедници се занимаваат со тоа, како ќе биде. А се уште не му го предале срцето на Исус. Се уште не си му ја предал власта на Исус и немаш власт. Сватете ова споредба преку примерот на смоквата. И ни кажува дека кога ќе разнесат лисијата, ти тогаш знаеш, кога смоквата и гранките ќе пуштат лисија, знаете дека наближува летото. И вие кога ќе видите дека сите овие случаи што ви ги опишав се одвиваат, полека се одвиваат, ќе знаете дека дошло времето и веќе е на прагот. Ве уверувам дека сите овие настани ќе се одиграат пред да изумре оваа генерација. Небото и земјата ќе ги снема, тоа го видов како ги снемува. Но моите зборови ќе останат, Ѓорги ги слуша трубите. Времето е блиску, денот и часот на Христовото враќање никому не му се откриени. Кога ќе биде, не знам, но знам дека ќе биде и веќе биднато. Дури ни на ангелите на небото, во моето и во твоето срце. Ниту пак Божиот син не знае, само небесниот татко ги знае. Кога ќе дојде Синот Човечки со стојбата во светот, ќе биде како во времето на Ное, и тие тогаш правеа нова раса, се спојуваат демони со луѓе, да направат бесмртност, мислеа. Имено пред самиот потоп, луѓето сега тојаш светот помина низ вода, сега ќе помина низ оган. Луѓето јадеа, пиеа, се женеа, се мажеа, продаваа, купуваа, се до денот кога Ное влезе во бродот и не сватија, слава ти Господ Исусе Христе, што се случува додека не дојде потопот и ги однесе сите. Слава ти Господ Исусе Христе. Така ќе биде и кога ќе се врати Синот Човечки. Во тој миг од двајца што ќе работат на нива, едниот ќе биде земен на небото, другиот оставен. Од две жени што ќе мелат во мелница, едната ќе биде земена, другата оставена. Значи, бидете подготвени, зашто не го знаете денот во кој вашиот Господ Татко Исус ќе се врати. Но да знаете дека кога еден домакин би знаел во кое време на ноќта ќе му дојде крадец, тој би останал буден и не би дозволил да му провали во куќата. Значи, бидете духовно подготвени, зашто јас, не јас, Синот Човечки Исус, ќе дојдам во час во кој не ме очекувате. Дојди ми, Исусе, во моето срце. Значи, за секој слуга може да се рече дека е мудар и верен. Кој е тој што е мудар и верен? Ти треба да бидеш првен слуга. Тој е оној слуга што добил задача од својот Господар, од Исус, да ги надгледува сите други слуги, навреме да ги храни со Евангелието, кој на вистина се извршува задачата што му е доверена. Блазеци на таков слуга, кога ќе се врати неговиот Господар. Ве уверувам дека нему ќе му се довери сиот имот. Мојот татко е семокниот Бог, тоа е се, тој е богатиот создал се, јас имам се, се моје е твое.
Но ако слугата е лош и си рече, чекај, бе, се немам време, мојот господар нема да се врати уште долго време и почне да ги тепа своите другари, да ги осудува, да јаде и да пие со пијаници, тогаш неговиот господар ќе се врати во ден во кој него очекува и во ненадеен час и ќе го казни најстрого, фрлајќи ју меѓу оние кои само се преправале, кои само се преправале дека се искрени, дека се верници спрема господарот. Господар е тој. Ти си негова собственост. Тогаш ќе има плач и крцкање со заби. И сега одиме кај сме сега. Еве ги тие текстови. Значи, денеска е 459-тиот завет кои слегуваат. Ако некој од вас е во неволја, нека се моли. Јаков 5.13. Има заедници во кои други се молат за тебе, ти плакеш за тоа. Например, беше во криза и дале молитва, читај ова молитва на свети тој и тој. Се молевме, со она се оправи, пак се врати на тоа. Ако некој од вас е болен, нека ги викне старешините на црквата да дојдат и да се молат за него. Јаков 5.14. Видете? Зошто е тоа? Па затоа што некој треба да те води додека не разбереш што е Исус, каде е Исус, како е Исус, дека Исус треба да живее во твоето срце. Ако душата и срцето се отворени, секогаш има потврда на молитвата, материализација, остварување. А ако имаш тврдо срце, нема. Се вели старешините на црквата да го помазат со маслиново масло во името на Таткото и Исус Господ. Во друг препев се вели да се помазе со елей, гревовите помазе со елей. Се мисли на молитва, на помазание, на водна бања во Словото, во Дух. Признајте си ги гревовите еден на друг. Молете се еден за друг за да бидете исцелени. Јаков 5.16. Се покајувам, признавам. Признавање на гревот на себе, грешниот, молитва со вера, исповед, покајување на гревот. Тоа е пат до исцелување. Татко, што да покајам да бидам исцелен? Зошто сум болен? Татко, што ми се случува? Исусе, ти си мојот доктор, покажи ми. Ако се молите со вера, ќе му помогнете на болниот. Господ ќе го оздрави, ако направил грев, ќе му се прости, Јаков 5.15. Но имаме уште еден чекор, оди и не греши повеќе, за да не те снајде нешто полошо, вели Исус. Така да исцелувањето не е еднаш за секогаш. Така вели Исус, молитвата е воспоставување, чекај да смениме агол, дува. Молитвата е воспоставување, слава ти Господи Исусе Христе, врска со Исус и Отецот Небесен, таа која си ја загубил, поврзување, да се поклониш, признавање на Исусовата, на Татковата власт, сила, водство, собственост врставе. Ово е важен момент. Отецот е полн со милост и сочувство, Јаков 5.11. Само кажи му да во твоето срце. Да за Исус, не за сатаната и смртта. Јов трпи, истрпи до крај, благословене по Стариот Завет. Зборуваше во име на Отецот трпението и страданието. 5.10, 12, Јаков се вели, енергична молитва од праведен човек има голема сила. Јаков 5.17, тоа е Гидеони препева, друг препев вели, голема сила има усрдна молитва на праведникот. Што е тоа усрдна молитва? Уште еднаш ке сме нивали, е, лака е понабра. Усрдна молитва. Пази, дали си ти свртен кон Исус, имаш појасот на вистината? Дали се држиш за Исус? Тука се и елементи на покајување и исцелување. Неосудување, простување, прифаќање на Татковата волја. Духот да те води, он да ги врши делата, не да зборуваш од себе. Пази се, дојде кај нас една мома жена, две дојде на 29-30 години.
член на Илуминатите, ова е реалност, потпишала договор со крв со сатаната. Пазете, и сега сеќава она овде нешто. Сатаната паѓа и се тресе. Знаете, она, која крена в раката и силата почна да се тресе, ќе дојдеме до тоа. Била кај оджа, зашто одиш кај оджа? Јас сум голем верник, рече Исусе во моето срце. Па затоа што вика, православието не прави екзорциз, истерување демони, католичката црква во Скопје не прави, други места прави, кај оджа. Се помолил за неа, ја исчистил од демони, благодарна е, и го ставил куранот на срце, и Господ и бил во срцето. И го благословува оджата. Ете кај нас, имаше отпор, значи целата заедница се молеше тој ден да дојдат две чупиња преку една наша сотрудничка од Европа. Сакала да се исчисти. И сега, на почетокот уште имаше отпор. Јас си викам, ајде горе, не, јас сум здрава, ништо не ми е, ајде, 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 ајде. Значи, демоните се тресат и се покоруват, мораше да дојде. Манди и вели, сте земале дрога. А, па да, да, и почна да се расправаат. Тетоважа на раката, окото, пирамидата, и истото го прават. Пијат крв од деца, силуваат. Пијат крв од деца, силуваат, убиваат. Знаете? Манде гледаше пред една недела само документарен филм од лондонската полиција, мало девојче, која раскажува за силување, убивање деца, пијање крв во подземјето на католичките цркви. Знаете? И одеднаш да убиваме ова истото, ни го потврди. Цело семејство се во Илуминатите. Оджати ги избркал демоните и ние почнаме да се молиме. Јас се велам, замолчи во името на Исус. Штом почнаме во име Исусово, ги затна ушите. Не ме допирај, не ме допирај. Јас реков, татко, во името Исусово, ова е рака, меч на духот да слезе, оган да изгори се што не е, секаков договор со сатаната и се друго. Не ме допирај, почнам да бега, ги затна ушите, не ќам да слушам. Почнам на јазици. Не ме допирај и буквално избеган из вратата. За себе вели дека е христијанка, голем верник, е избега од молитва на Исус, а од оджа не избега. Пазите сега. Сега се прашувам, оджата со кого е во коалиција? Од Исусова сила и молитва побегна, од муслиманската не побегна. Пазите, има подпишано со крв договор. Имаме сведоштво на еден доминик од Хрватска. Порано беше во заедницата, не знам дали е уште во Лоренс Новосел. Во дрогирана состојба сатаната му дава да подпише лист, дека му е дава душата на сатаната. Доаѓа Исус, повикува тој кон него, 3-4-5 саати го гори листот, не може да изгори. Ја држи раката, овие го напаѓаат, он ангели да го штитат, да му го земат листот. Кај што подпишал. Та подпишала свесно, тој бил дрогиран со крв. Не може оджата да ти ја истера, тоа само Исус може. И велам дека треба да се покаи. Од Исусовата молитва побегна цело време со Илуминати, масони, дзидари, каиновци, цело семејство, убијци на Авела, дошле како христијани и ги завлекле. Тавели делуваат во мозокот на астрално ниво. Сведоштото на Доминик од Хрватска вели дека во умот ти доаѓа, ти го испива умот, ти го брише. Велеше дека очите им светат како над зверови. Ти гледаш дека сатаната слегува. Да се покае. Имаше отпор да дојде, ја донесе другарката преку наша сотрудничка. Се молеа сите сотрудници да дојде. И исповедувајќи си ги гревовите еден на друг за да се исцелите и молете се еден за друг да се исцелите. Голема сила има усрдната молитва на праведникот, оној кој е во заедништво во Исусова правда од десната страна во силата Јаков 5:16. Замина, ја се молам татко да слезе оган да ја изгори, да ја освети, да ги исчисти договорот, да повика кон тебе вистински од срцето. Таа незиното семејство. Нема да биде добро. И реков да замолкне на момата која со крв подпишала со сатаната од Илуминатите, да се помолиме. Ја крена фраката, го замолив отецот да слезе сила, пламенен ноган од небесата и момата побегна низ врата. Остави се, а вели Господ ја во срцето. Оджата ја ослободил од договорот со сатаната и од демоните, зашто тогаш бега од Исус. Знаете, кога ќе побегнат луѓето, дали бегате вие од Исус? Заминуваш заради нешто. Не бегаш ти, тоа што е внатре во тебе, што си сраснат, што не сакат, што не ти дава да се промениш.
да обратиш грешник од лажлив пат, спасуваш една душа од греови и покриваш многу греови, 5-20. Знаете? Знаете или не знаете? Ние ќе дојдеме во тој момент. Значи, чувајте се да не ве прелаже некој. Мнозина ќе се појават во моје име и ќе ви говорат јас сум. Дали некој има сила на Исус, вие можете да видите. И си имам други искуства со такви моменти. Се молевме кај еден човек, голем, поголем од мене, излези, отвори вратот надвор, почна да вика. И јас му велам, ќе станам за 5 секунди со мечот на духот, с пламене ноган од небесата во името на Исус, да се седнал во другата соба на колена. Та, потиде, мајка му вика, еј, послушам. Имаме друг случај. Работевме во една предходна заедница, каква таква. Бог знае, Исус знае. Не викна инцидентно, работевме два дена, например, вторник или четврток или среда. Уште еден ден, голем човек рипаше се, тресеше од демонски напади. 5 души не можеа да го држат. Влегов во салата, кај што се вршеше молитва, исцелување, односно екзорцист, како би се рекло, изгонување на демони во името Исусово. Само на увото му реков да си замолкна во името Исусово, да не си мрднал со мечот на духот, ќе ти изгорам. И се здрави, ти ми викат што му направи. Ништо не му направив. Јас само дозволувам на Исус да живее во моето срце. Тој да ме води, тој да ме обликува, он да ги врши делата. Но кеска ме болеше грбот, се испотив се, помина болката. Исусе, ти си докторот, исчезна, имам болка, немам болка, не сметам тело. До духот му наредувам на телото исцелување. Во името на Господ Исус Христос, беге од Македонија Сатано и не враќај се повеќе. Во името на Господ Исус Христос, не за Сатаната и смртта, да за Исус во Македонија. Господе Исусе Христе, те молам да дадеш сила на сите оние кои се завладеани од Сатаната. Со двоостар меч и мечот на духот ги раскинувам сите пранги што Сатаната ги фрлил врз секој еден од вас, клекнете на колена. Исусе, дојди во моето срце, покажи се, помогни ми. За секогаш Исус. На секаде Исус. Во секого Исус. Пред мене, зад мене, околу мене, низ мене. Од лабокото во широкото, од земјата до небесата. Исус живе. Он ви дава живот. Здифи се. Амин. До Божјо царство небесно. Амин. Таа болесне е за слава Божја си, но да се прослави. Пријател од наш Лазар заспал. Одам да го разбудам. Стани, Лазаре, стани. Слава!